Главниот одговорен уредник на утрински брифинг Сашо Ордановски, кој што се јавува втор ден од преспа. Форумот, Сашо, добро утро. Чаловски, добро утро. Добро утро за сите гледачи и слушатели. Јас сум сега репортер од преспа. Така, е, да, ама повторно ја немаме таа слика во позадина. Охрид каков е? Да, убав е Охрид. Мислам дека сите овие што да гледат, да, дека е преубав. Денеска дури е малку посвежо, така што навистина е прекрасно утро во Охрид. Во еден ден, што е оно што може да се промени од тој диалог? Што е оно што може пак да се издвои како, бидејќи се најавува, еве, по сите медиуми дека преспо форумот буди оптимизам? Морам да кажам, над мене туку што полета хеликоптер, не знам кој доаѓа со хеликоптер, може би тонот го слушате, затоа велам. Само што помина председателот на Словенија Пахор покрај нас, овдека кај што стоиме, овдека е една висока концентрација на највисоки функционери од целиот Балкан, па и од Европска унија, од Америка и така натаму. Атмосферата е навистина многу убава. Гледам дека луѓето се опуштени, има стотици луѓе, мислам дека негде кај над 300, и тоа е реално така. Програмата е многу густа, Чаловски, тоа е можеби единствениот проблем што и можеби пропушто го направи организаторот, бидејќи реално има нонстоп активности, човек не може да стигне, има по два, по три истовремено, човек не може да стигне на сите нив. А она што сепак е најважно се онија, како да кажем, средби кои се одбиваат по пон официјалната агенда, билатерални, мултилатерални, друженијата и така натаму, бидејќи гледам дека сите се многу пријатно опуштени и навистина комуницираат на еден... Јас сум прочитал, не сум бил професионално на стотици конференции, меѓутоа ваква атмосфера е атмосфера која што секој организатор на конференција навистина посакува, бидејќи луѓето без разлика на ранговите на кои што се наоѓаат, а овде ке има председатели, премиери и сето друго, се во една навистина изворено расположение. Второ, силен е впечатокот дека апсолутно до ова утро, со се вчерашното официјално отворање, Македонија добива неверојатен број на комплименти, дури да човек непријатно да му стане кога тоа го слуша. Добро, многу се инвестираше во сето тоа што е постигнато, многу се направи и од страна на многумина од странците кои што се одека присутни, така што може би тоа е и, како кажем, и во нивни интерес да се тоа помине добро, но впечатокот е дека навистина многу е пријатно да се биде овдека, бидејќи комплиментите се општи и многу, вака да кажем, елоквентни. Има можеби јас би ставил некакви две забелешки. Мене ми се чини дека вчера беше овдека директорот за европските земји на бугарското министерство за надворешни работи, и штета е што заради нашата состојба со Бугарија овдека нема високи представници од Бугарија, така што тоа е нешто што мислам недостасува, бидејќи буквално сите други се тука, и можеби јас би кажал штета е што нема никој од македонската опозиција. Не знам кој кого канел, не знам дали преспанскиот договор како таков ние знаеме кој односот на опозицијата кон тоа е нешто што би ги привлекло и така натаму, но ќе беше убаво да имаше макар на пониско ниво, околу велам пониско ниво, макар пратеници, макар функционери од опозицијата, не само македонска, туку и од албанската опозиција, не гледам многу луѓе. Ќе беше убаво да се тука, бидејќи и за нив е ова шанса да се видат со своји пријатели, колеги од целиот регион. Да, а ако не се таму представниците на опозицијата, знаеме дека се таму високите представници на Европската унија Могерини и Федерика Могерини, и вчера видов председателот Стево Педаровски на својот социјал на Facebook профил фотографија со екс-комесарот за проширување Јоханес Хан, како заедно доаѓале од Загреб натаму. Каков е интересот за нивното присуство? Оптоварени ли се тие со прашањата како гарантори на преспанскиот договор? Морам да кажам дека некој од нив се клучија, например, Метју Нимец вчера доби висока награда, како да кажем, за која му ја додели македонската држава за неговите напори во постигнувањето на преспанскиот договор. Тој се вклучи и се разбира, не можеше да дојде. Господинот Нимец сепак во подминати години и со овие компликации за патувања не можеше да дојде лично во
Охрид па се вклучи по видеоврска, исто се вклучи и Могерини по видеоврска, но Хан е тука, како и многумина други. Една мала, ако можам така да кажам, индискреција. Вчера разговора со господин Фил Грикер, малку повеќе имаше една шанса. Тој, значи, е дел оваа негова посета на Охрид, дел од неговата турнеја заедно со американскиот секретар за надворешни работи Блинкен на Европа. Доаѓа од Рим доаѓа кој знае од каде, мислам дека претходно беа во Лондон, па во Рим, па од Рим до Париз со автомобили, па од Париз со трек до Албанија, па од Албанија со коли до Охрид. Сакам да ви кажам, некои од овие луѓе навистина инвестираат многу време и напор за да дојдат во Охрид, и тоа е нешто што исто така кажува се за важноста и за нивната потреба конечно да бидат овдека. Така што на денешниот ден на програмата се високи средби помеѓу високите функционери, има неколку панели на кои тие ќе бидат. Морам да кажам дека овдека со едно интересно очекување се чека да се види како ќе помине панелот каде што ќе седат српската премиерка Брнабич и Албин Курти, косовскиот премиер, и ние новинарите ќе гледаме да ловиме малку body language, се викаат, малку говорно телото и така. Но оној политички дел, оној дел кој што се однесува на комуникацијата меѓу функционерите и меѓу и воопшто и меѓу невладиниот свет, новинарите и така, мислам дека оди беспрекорно. Така, Сашо, преспа форумот завршува кога? Денеска или утре? Денеска завршува. Само да кажам дека вчера имаше и во преспа настан, каде што министерот за локална самоуправа заедно со неколку градоначалници од Албанија, од Грција, од Македонија и други функционери, таму има по самата преспа има еден настан и така натаму. Бидејќи ова што овде како гледаме стварно не би можело да се организира во преспа, бидејќи преспато нема тој капацитет за смештај за тоа... така, па е затоа преспа Охрид форум. Да, тоа сакав да те прашам за крај на разговорот, бидејќи ќе се вадат содржини анализи, наслови од гостувањата на присутните таму политичари и дипломати. Меѓутоа, кога е во прашање Охрид сега и неговиот сместувачки капацитет во оваа летна сезона, освен вие што сте видов дека еден куп луѓе во хотелите покрај најблиску до конгресните сали каде што се одвиваат диалозите, имате увид во она што се случува во градот, вака се гледа раздвиженост? Не, искрен да бидам, ова е сепак во еден релативен бабл, што би се рекло. Јас не сум сместен во Метрополи и Белви каде што се одвиваат настаните. Многумина се сместени во други хотели околни и така натаму, бидејќи навистина има многу луѓе. Знаеш како, Владко, има 300 учесници, ама кога ќе додадеш на тоа организација, став, возачи, па тоа се веројатно неколку стотици плюс, така што таја да кажам врвовешница и не може да се одвие само на одека. А од друга страна, високо е нивото на обезбедување, значи редукција има и во транспортот, пакирањата и така што нема ништо по околните плажи околу Метрополи Белги, ако тоа ме прашува, бидејќи сепак нивото на обезбедување е високо и не дозволуваат движење на цивили премногу и така. Да. Сашо, ти благодарам и за овој брифинг од Охрид. Секако ќе доведеме некои импресии во текот на наредната недела во понеделник, зошто да не е, нели, кога продолжуваме со работната недела и утрински брифинг. Благодарно за сега. Чаловски, благодарам. Сигурно јас и Елизабета Спасеновска подобро ќе си поминеме денеска од тебе во студијата. Вие сте на отворено, јас на затворено, јас на Охридски агол.